Членовиот Сдруженијето на пензионери во Штипи Карпинци ги посетија најстарите пензионери браќата Наскови. Наскови живеат во Штипската приградска населба Стар Караорман и веќе ја имаат надминато 100-та година од својот животен век. Симеон Насков има 102, а неговиот помал брат Христо веќе има над 100 години. Од Сдруженијето информираат дека во рамки на своите активности, во однос на тоа дали е поместена старосната граница на најстарите пензионери во општина Штип, дошле до интересен податок. Дознале дека во оваа населба живеат најстарите пензионери во општината и пошироко. Тоа се браќата Наскови кои веќе одамна ја надминаа 100-та година од својот животен век. Сакавме да дознаеме повеќе за нив, за причината за нивната долговечност, која може би лежи во генот, водењето умерен живот или пак во напорната физичка работа во текот на целиот живот. Така нашата љубопитност вроди со идеја и ги посетивме во нивниот дом, каде и самите ни ја раскажаа својата животна приказна. И се случи на 19. јули 2022 година. Лето. Убав топол сончев ден. Мала екипа од Сдруженијето на пензионери Штип со пригодни подароци ги посети браќата Наскови во нивниот дом. Се вели во соопштенијето на Сдруженијето на пензионери. Помладиот брат Христо го затекнале како работи во својот пластеник, а тој кога ги видел ја оставил мотиката и им посакал пријатно добри дојде. Разговорот почнал спонтано, па браќата ги раскажале своите животни приказни. Двајцата имале и уште една сестра која исто така ја надминала 100-та година, а од Сдруженијето заклучуваат дека семејството Наскови е вистински феномен за долговечност. Како се викаш? Вика се Насков Христо. Која година си роден? 23. У пензија колку години си? 81. Ожал. И сега, колку години имаш? 100. 100 години сега, 100 ка да ќера. 100 години. Водиното мајстер? А дека работиш? Работиш во Македонка како мајстор. Кога му ја кажавме намерата на нашата посета, беше уште попријатно изненаден и заедно со него отидовме кај неговиот постар брат Симеон, кој веќе одмараше во куќата. Разговорот почна спонтано да тече и тие не ги раскажаа своите животни приказни, но и Нена дополнија дека имале уште една сестра, која исто така ја надминала 100-та година од својот живот. Од ова бевме изненадени, бидејќи корените и стеблото на семејството Наскови се своевиден феномен за долговечност на животот, а ни појаснија и дека во овие години здравјето се уште ги служи и не се сеќаваат кога последен пат биле на лекар. Додаваат од Сдруженијето. Браќата Наскови пензионерскиот живот го започнале во 80-тите години од минатиот век по завршувањето на работниот век во текстилниот комбинат Македонка. Веќе 40-тина години се пензионери, па посакаа секој пензионер да си дочека длабока старост. Од Сдруженијето велат дека им посакале да продолжат да ги дуваат свекичките на нивните родиндени, а посетата се реализира и следната година.